Ако само пред една деценија бројот на Ромите кои се запишуваат на факултет беше навистина мал, денес нештата полека, но сигурно се менуваат. Бројот на дипломирани роми студенти расте, но вработувањето останува најголем проблем со кој се соочуваат по дипломирањето. За таа цел, Здружението Ромаверзитас и оваа година одлучи да го поддржи процесот на образованието како на средношколците, така и на студентите. Целта, велат од Ромаверзитас, е да ја подобруваат одржливоста во текот на студирањето, академските постигнувања и личните капацитети на средношколците и студентите Роми. Оваа година, како што потенцираат од Ромаверзитас, од предвидени 125 стипендии, одлуката била за 97 средношколци, како и 10 стипендии за студенти од предвидени 30 стипендии. Дополнително, од Здружението потенцираат дека целта е да се обезбеди непречена транзиција од образованието до вработувањето преку промовирање на трајни системски промени. Во рамките на проектот Зголемување на пристапот и учеството на средношколци Роми и транзиција на пазарот на труд се предвидени повеќе активности, стипендирање, менторство, туторство, летна школа за градење на капацитети, практикантство и кариерно советување. За прв пат овој проект нуди нешто поразлично што претходно другите проекти нуделе, тоа е компонентата вработување. Да не бидам погрешно сватен, кога зборувам вработување, не мислам дека ние ќе ги вработуваме средношколците, туку мислам на градење на капацитети, во смисла на кариерно планирање, кариерно советување, пишување на CV, мотивационо писмо и други техники и активности, кои што ќе им помогнат на средношколците Роми да бидат поконкурентни на пазарот на труд. Студентите и средношколците кои оваа година добија стипендии, едногласни дека стипендиите се дополнителна мотивација за понатамошно образование, но и финансиска поткрепа за која велат дека е од особен придонес во нивниот понатамошен образовен процес. Целта на ово образование ми беше првото дека имаме голем дефицит на ромски наставници и сакам да бидам една од тие ромски наставници кои сметам дека можам да го подобрам ромското образование, бидејќи се работи за нашите деца Роми, во кои знаеме дека има одредени ситуации, не можат да го совладат убаво со другиве наставници. Целта, втората цел за факултетот ми беше според тоа дека работата со деца ме исполнува, а секако првата цел да не ја заборавиме дека се работи за нашите деца Роми. Ако образованието е една врата, јас стипендијата ја гледам како клуч на таа врата, посебно за нас студентите Роми. Ги задоволуваме нашите потреби, финансиски не сме спремни сите да го продолжуваме нашето образование, така да сметам дека стипендијата е првиот фактор кој не тера да продолжуваме напред со образованието, а секако второто е нашата мотивација да го учиме тоа што го сакаме. Стипендиите може да го помогнат процесот на студирање кај студентите, поготово Роми, бидејќи им помагаат финансиски да си ги покријат, нели, трошоците кои што се за школарината на факултет и како и да си обезбедат потребната литература за книги, не знам, посебна литература која што им е потребна на факултет. Исто така за да посетуваат некои одредени обуки и семинари на кои што, нели, треба да платат котизација и слично. Стипендиите во секој случај ни дава можност и поттик да продолжиме со образованието и ќе не мотивира нас помладите, да ни овозможи да ги истакнеме нашите квалитети. Стипендиите како прво ни дават мотивација на нас младите и не мотивираат со тоа што и не поттикнуваат и да ги покажеме нашите способности, можности, се она што го имаме во план да го направиме во иднина и секоја чест на оние што ни ја дадоа оваа можност. Се надевам дека ќе бидеме успешни, нашата генерација, и ќе бидеме добар пример за следните генерации. За родителите чии деца добиваат стипендии, ваквата финансиска поддршка велат дека е добре дојдена и на истата гледаат како процес преку кој нивните деца ќе си овозможат финансиска стабилност за време на студирањето. Пред се благодарност на луѓето кои им овозможија на оваа млада генерација да искористат една ваква стипендија и ќе им даде една можност кај што ќе можат полесно да се образоват и ќе бидат добар пример за идните генерации кои доаѓаат, да истите на прво место им биде образованието. И во секој случај стипендијата како стипендија ќе ги поттикне за да бидат подобри и да се истакнат и да ги искажат своите квалитети во врска со образованието. Рома Верзитас Македонија е партнерска организација на Ромскиот едукативен фонд во Будимпешта и како таква е назначена за учество во регионалниот проект „Зголемени можности за образование на студенти Роми и млади Роми во Западен Балкан и Турција“, финансиран од Европската Унија.